Маратонски распит на Бојан Јовановски, Боки 13 во обвинителството за организиран криминал околу финансиското работење на неговата невладина организација Меѓународен сојуз и парите околу 1 милион евра кои легнаа на неколку сметки за проектот Старечки домови кој никогаш не почна. За разлика од истрагата за рекетирањето на бизнисменот Орце Камчев, Јовановски сега го искористи правото да презентира својата одбрана пред обвинителката Вилма Рускоска и да одговори на сите нејзини прашања. Со ова, истрагата за невладината Меѓународен сојуз завршува и како што најави и Рускоска, на почетокот на наредниот месец ќе биде поднесен обвинителен акт. Денеска во обвинителството дојдоа и Христина Блажевска, личната асистентка на Јовановски, и неговиот татко, Миле Јовановски, кој за разлика од него се задржа на распитот 1 час. Тој изјави дека не е виновен и детали околу распитот најави дека ќе соопшти на пресконференција наредната недела. Имаме друга прилика наредната недела да свикаме еден прес, па може... Одговоривте ли сега на прашањата на обвинителот? Да. Добивте ли решение за завршена истрага? Добивте решение за завршена истрага? Предходно добија. Дека е завршена истрагата, ви кажа? Валјда дека е завршена, не знам. Ајде, срекне нова 49-та. Во рамките на истрагата, неделава на распит беа повикани Јасна Мандич, подпреседателка на Меѓународниот сојуз, која изјави дека била доведена во заблуда од Јовановски, и подпреседателката на Собранието и почесен председател на невладината, Фросина Ременски, која пак кажа дека одговорила на сите прашања и дека очекува постапката против неа да биде запрена. Денеска во Граѓанскиот суд Скопје 2, Јовановски требаше да седне на обвинителна клупа во процесот каде е тужен за долг од 10.000 евра кон болницата Систина за извршена операција во јануари годинава. Нарочиштето сведочеше вештакот кој потврди дека сите медицински услуги биле дадени и на вештакот му беше наложено дополнително да провери дали имало било каква уплата од Јовановски на сметката на болницата.